Miki, ajde, ajde, stanovajte. Treba da se pojedi sad jajca kako ti zgrisom se. Pa ih turite petli za peja. Ета, мајко, токму на време ги бъде сапна јајцата. Црвено, бело, дебело. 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 Ала, бебе? Дојдете, внучиња, дојдете да видите колку убаво вашите мајки ги бојадисале јајцата. Не може, екајте, чекајте, внучиња, па на Велики ќе се кршите со нив. А кој од вас ќе пости? На Велики Петок ќе го носам со мене в црква на причаста. Јас ќе се обидам, бабо. Вали не успеав, ама годинава пак ќе се обидам. Ако, бабино, па така се гради волјата. Кога ќе успееш да одолеваш и на најсладкото, тогаш секогаш ќе стоиш задречениот збор. Така еден ден сите ќе те почитуваат. Бабо, јас до година ќе постам. Годинава многу ми се јаде. Не ветувај, мило внуче. Доволно е да имаш волја и да се обидуваш. Другото ќе си дојде кога ќе бидеш спремен. Туку... Ајде сега сите вие, за баба е внубава песна да запеете и заиграте. Може ли? Може, бабо, може! Која песна сакаше, бабо? Мојата умилена. Значи, подру мода мајче! Браво, бистри внучина. Ајде, ајде, добро внуча, добро намреме. Ова е Велики четвртак со песна и ора да ни започне. Thank you.
Бабо, види, девойчинята сплета венци за сите тетки и стрини. Речи им нека изиграят ме. Некоя оре от поречки край, те молам. Айде, айде, снайки, па што ве моли детето? Thank you.
Ајде, Малецки, уште едно буфчанско да ми изиграте, а после тоа сите надвор. Ние треба куќата да ја средиме и вкусни јадења за Великден да сготвиме. Може ли? Може, бабо, може! Thank you.
Mamo, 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 mamo! Sjetite djeca mi se skara. Što se je slučio, čelo? Mi se skara zato što mojete jajce beše najcrstim bliskoš i vsite jajca. Зошто го стори тоа, дете моја? Сакам да бидам победник и сите да ме сакаат. Е, чедо моја, победата со измама не трае долго. Така се губи довербата кај луѓето, а без доверба ќе немаш пријатели. Без пријатели пак ни победата не е сладка, зашто ќе немаш со кого да ја споделиш. Затоа, извини им се сега на твоите другарчи и војди на биди искрен и честен. Така луѓето ќе те сакаат и ќе имаш многу пријатели. И запомнете сите деца мои, стекнатите пријателства се најголемото богатство за секој човек. Извинете, другарчиња. На вистина, стекнатите пријателства се едно од редките богатства што се вистински вредни за секој човек. А за ове играорчиња веќе се поставени телемелите на едно вистинско пријателство кое сигурно само може да се продлабочува понатаму. И јас не би сакала да ја расипувам повеќе оваа великденска порака до сите вас, но морам да се изразам огромна благодарност за сите што ни помогна да се реализира нашиот концерт, посебно причина што повеќето веројатно знаете, до пред два дена бевме на турнеја во Анкара со 16 деца од овде, па некој друг ја превзема сета одговорна за нас. Затоа, прв се сакам да се заблагодарам на Анабела Јаковска. Анабела, не очекувам да ги повикам на сцена. Ќе ги споменам сите, Анабела Јаковска, Емилија Богдановска и сите девојки од првата постава што ги гледавте сега како играат последните. Зашто во наше отсутство тие се продолжија како воопшто да не сме отсутни. Понатаму се заблагодарувам на господинот Јовица Блажевски за поземените носи од Јаничко-Малишевскиот крај. Да дечата доволно тенгична ситуација. Уште една благодарност до Анабела Јаковска за поставување на кореографиите водарки во изведба на првата постава и направениот сплет од женските делови за жал од кореографиите Пијанеци Малишевка, исто така од кореографот Јовица Блажевски. Благодарност упатувам за Корнелија Трајковска, која што го направи дизајнот за нашиот плакекат билетите. Му се заблагодарувам на Стефан Нешковски за изработка на билетите и на плакатите секако. Благодарност неизмерна за Вис Аманет за подготвениот аудиоматериал. Благодарност на младите момчиња што се собраат да не удостатете да имаме и нешто во живо што сте рекло на народни инструменти за да почувствува дека има тоа во вистински ритам. Благодарност до Сато Продукција што секогаш изделало през предурите 5-12. На Ренато и неговите пријатели за експресната организација за камера и за фотографија. Да не пропуштам нешто. Не никого не сум пропуштила и секако последната благодарност до сите вас за вашето присуство со цел да споделиме сте што сме подготвиле. За крај ние ви подготвивме само уште една точка во заедничка изведба на сите играорчиња. А вам ви посакуваме добро здравје, до следното видување. Се радам дека ќе вживате и во оваа последна точка. Благодарам. Добро вечер, родине, наставничка. Го молим и бато Дима да дојде. Наставничка, ево и наставничка на Бела да дојде.
Да, јас ги. Бато Диме. Значи, ваков успех ја за 9 години постојање не успеа да направи една бригада ставничка, секретарот Бато Диме. Бато Диме. Анабела Јаковска. Емилија Богдановска, каде е некако ни Емилија, сладо на сцена да видам. Тимер Петя Заминички, што предходно ви ги споменам. А овие сите заморавите се тие што са првата поздрава, што веќе се спремни асистенти. Бела, благодарим за цело внимание и труд што го вложите. Ова е за вас. Овој поклон е за насовичката Ема од нас и ви благодариме што не научивте на сите хореографија до сега. Наставнички, Бато Диме, ова е за вас. За вашата цела љубов кон нас. Ако сте луди, прекрите не знам како да го разберам ова. Здрава храна, па ми вратиле. Да, ми вратиле. Урми, смокви и така натаму благодарност до сите и дай Боже да почнете сите така да се здраво храните. Хала ми многу. Thank you.
дете кој сака да се слика, ама едно заедничко да направиме сликање со нас. Камера спремни! Ајде, да, изгледам. Чекај да се напријам. Ако ви сте допрата, пак да ни дојдете. Слободно!